Познато е дека депресијата е психолошка состојба која што предизвикува чувство на очај и немоќ. Неколку природни производи можат да помогнат дополнително во надминување на ваквите депресивни состојби, како што е и сезонската депресија. Главни предизвикувачи на депресивни состојби се долгото боледување, неуспесите во приватниот и професионалниот живот, слабите семејни врски, недостатокот на оптимизам и трагичните инциденти, како што се смртта на близок и сакан од вас човек. Состојбите на депресија може да се надминат и со растенија. Луѓето страдаат од осаменост, финансиски и здравствени проблеми, алкохолизам, зависност од дрога, хронични болки, проблематични семејни односи, повреди во детска возраст и депресивна семејна предиспозиција, а се изложени на ризик да ги развијат и симптомите на болеста. Постојат бројни лековити растенија и лекови на хербални основи кои ефикасно ги ублажуваат симптомите на депресијата. Депресијата се лекува со помош на различни средства. Стандардното лекување на депресивна состојба вклучува комбинација од психотерапевтични процедури и антидепресиви кои ги ублажуваат нивните симптоми. Во прилог на нив постојат и алтернативни методи кои се особено ефикасни за совладување на депресивни состојби. Такви се лековитите растенија и лекови на хербална основа. Лековитите растенија кои се користат при депресија можат да помогнат за постигнување на трајна контрола над проблемот. Освен тоа, тие имаат и сосема малку несакани ефекти. Затоа, растенијата во комбинација со психотерапија се подобра варијанта за лекување. Најчесто користените растенија и лекови на хербална основа се кантарион, аденосилметионин, хидрокситриптофан, гинко билоба и сибирскиот женшен. Особено корисен е жолтиот кантарион, Hypericum perforatum, кој обезбедува сигурно потиснување на депресивните симптоми. Тој е силен антидепресив со мали несакани ефекти. Може да се користи во подолг временски период. Погоден е за случаи на депресија во умерена форма. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.